Јас сум Маријани Џафери, јас сум активист на животната средина, председател на невладината организација Екогерила во Тетово. Верувам дека проблемот со загадувањето на воздухот е од повеќе фактори, значи доаѓа и институционална негрижа и немање свест кај граѓаните и политички проблеми многу повеќе од тоа. Министерството за животна средина во два документа, различни документа има објавено таква информација каде што кажува дека производството на феролегури, тоа е што Југором го произведува, е најголемиот загадувач во целата држава, не само во Тетово. Немањето алтернатива во момент кога електричната енергија е многу скапа, во момент кога Македонија многу малку прави или ништо не прави за користење на алтернативни енергетски ресурси, во тој случај нормално дека граѓаните не може да бараш од нив да не се греат, пошто е ладно во зимата. Беше 2013 година кога загадувањето беше многу високо не само во Тетово, него во цела Македонија. Тогаш гледавме на вести, се зборуваше широко и долго за Скопје, за Битола, за други градови кои се загадени, а Тетово никаде не се ни спомнуваше. Па ние знаевме дека воздухот е загаден, тоа се гледаше и со голо око што викат. И кога ги проверивме информациите во веб страницата на Министерството за животна средина и тоа се покажа дека Тетово е многу позагадено од Скопје и од Битола. Во тој момент ние решивме дека треба нешто да се направи, барем да се обрне вниманието на медиумите за почеток, па да доаѓа до некоја реакција. Екогерила се формираше како резултат на тој проблем. Значи, Тетово беше најзагаден град во Европа во 2013 година. Решивме дека можеби најдобар можен начин за тоа да го добиеме тоа внимание е да организираме еден протест за кој ние очекувавме дека ќе биде масовен, но се лажавме. Па се фативме на една така голема кампања, кампања со еден многу агресивен маркетинг, повеќе по социјалните мрежи, пошто нормално како група граѓани ние немавме фондови, грантови, пари за да инвестираме на нешто поголемо. Животната средина е многу занемарена од државата, од властите. Кревањето на свеста кај граѓаните не е многу тешка работа да се прави. Најтешкото е да се крева свеста кај политичарите, кај тие што одлучуваат. Ги сечат шумите, го загадуваат воздухот, водата ја загадуваат, почвата исто. Така да, што ќе ни се? Ние сме, како Екогерила, сме биле дел од некои протести организирани во Скопје од скопските организации и навистина не ни беше многу убаво мило да видиме дека нема доволно народ. Да се доаѓа у главен град каде што верувам дека свеста за вакви проблеми, културата за вакви проблеми би требало да биде на повисоко ниво. Тоа беше големо разочарување за нас. Тоа што граѓаните треба да разберат дека таа животна средина е нивниот живот. И значи животот на нивните деца е во опасност. Ако нашите политичари, ако нашите власти ќе гледат доволно народ на улица да ги загрозува нивните гласови, тогаш ќе реагират. Многу е лоша слика да се живее во најзагаден град во светот. Минатата година јас бев во Соединетите Амерички држави за една програма, така некои тренинзи, и таму ми беше многу непријатно да им кажувам луѓево дека доаѓам од најзагаден град во светот и вообичаено ќе праша Индија или Непал или значи такви Пекинг. И кога ќе им кажеш не, Македонија, Тетово, Македонија, тоа е веќе чудно.
Нашата мисија е тоа што ние го посакуваме за нашиот град и не само, но и за целата Македонија, и за Скопје, и за Битола, и за Кичево, и за Кавадарци, и за Куманово, и за сите тие други градови каде што загадувањето е многу високо. Посакуваме да идната влада, новата влада, било која влада на Република Македонија, да дава повеќе пари за модернизација на производствените капацитети. Македонија има одлични услови за соларна енергија, а многу малку, да не кажам ништо не правиме за тоа. Зелена, убава, чиста и да немаме проблеми како граѓани, ни економски, ни политички, ни никакви. Да живееме и да работиме заедно. Тоа е нашата цел и мисија.